40 нови пазарни инспектори ќе контролираат дали и колку угостителите ги почитуваат законите, вклучително и Законот за заштита од пушење. Министерот за економија и труд Бесар Дурмиши рече дека инспекторите се обучуваат веќе една година, а со работа ќе почнат од средината на оваа. Со тоа на територијата на цела држава ќе има 160 пазарни инспектори. Околу 40 е бројката на нови инспектори кои ќе бидат, значи, ставени во овој инспекторијат низ целата држава. Знаеме дека има, нели, подрачја, има по сите градови. Така да, ќе видиме како ќе се движат работите после ова зајакнување и, ако има потреба за дополнително, тука е, пред јавноста ќе бидеме и ќе го кажеме тоа, или ако е доволна таа бројка, нормално дека ќе го мониторираме и ќе го гледаме како постапуваат во нивната работа. Покрај пушачите, од новиот предлог закон за заштита од пушење засегната е и бизнис заедницата. За тоа каков е нивниот став и кои се нивните барања во однос на новиот закон, министерот за здравство Азир Алиу во гостување во Телевизија 24 рече дека биле земени предвид и ставовите на угостителите. Во тие консултирани, дали е бизнис заедницата, уште еднаш ќе прашам? Дефинитивно, да, беа, и никој од бизнис заедницата не е против законот. Едноставно замерката на нив е дали ќе се почитува за сите подеднакво. Од Туристичко-угостителската комора пак за Телевизија 24 велат дека сѐ уште немаат изградено став за најавениот нов закон за заштита од пушење. Во однос на новите предлог мерки за пушење, ние како Туристичко-угостителска комора, заедно со нашите членки, деновиве градиме став во врска со новите предлог решенија. Во најкраток можен рок ќе излеземе со свои предлози, размислувања и барања. Предлог законот веќе е ставен на увид на јавноста, пошто ќе следува собраниска процедура. Се очекува да стапи на сила во март годинава. Со новите решенија, значајно се заоструваат мерките против пушење во затворен јавен простор, а ќе бидат опфатени и електронските цигари.